Pur înălțime ne-ai sporaciu. Special? Special. Ne-ai sporaciu? Pot să numite pe din demovit. Jito lux? Ne-ai sporaciu? Premierul Dimitar Kovačevski v uloga na inspektor, no i kupec vo malo-to kada što žive. Тргна да си купи леп, но не скап, туку оној по цена од 33 денари. Едва и успеа да најде леп за дома, бидејќи голем дел од производителите не доставиле и утрово леп по цена која ја утврди владата. Револтиран одново им порача од предрафтовите, дека владата нема да попушти пред пекарската индустрија. Но нема да дозволам некој да се богати на грбот на граѓани. И ова одлука ќе биде на сила. Затоа што се покажува дека може да се произведе во Кочани и да се достави во Скопје за 32 дена. Придружуван од министерот за економија Крешник Бектеши, Ковачевски бараше одговори кои фирми потфрлиле, а Бектеши одговараше. Освен ефтина струја, главните производители се офајдиле и со ефтин газ. Тие фирми кои што не испорачуваат, тие ги добија најголемите субвенции за струја од 80 евра мегават час, кога беше 500 евра мегават час. Освен тоа, одредени производители на големите користат и природен газ. Освен владината свита, мака мача до леп да дојдат и граѓаните. Трет ден празни рафтови или скапи лебови. Дали имат леп? Нема. Некој земат, како земат, не знам. Ја еве прашав, нема. Маркетите не еве, ова е специјал. Маркетите нема лебови. Ни бел, ни полубел? Не прашав тука, ама на друго место кај што сум прашувал нема, само приватниците имаат. Колку што слушам, нема. Штета што инспекција ништа не може. Немаме држави која води рачун за народ, џаба. Но граѓаните за разлика од Ковачевски во внатрешноста немаат вакви проблеми. Леп има и тоа ефтин, дури и поефтин од 33 денари. Веќе добивме субвенционирана струја, одлучивме да си направиме две неделна акција и лебот да го продаваме по 29 денари. Пред тоа не бевме информирани или немавме во предвид дека ќе се случат такви проблеми меѓу пекарите и владата. Лебот од 29 денари е на граница на рентабилност. Тоа е акција за нашите маркети. Ова следува откако владата ги замрзна маржите на белиот и полубелиот леп на 33 денари до 31 мај годинава. Причината за замрзнување на цената е непочитувањето на договорот да се намала цените на основните прехранбени производи согласно субвенционираната струја што ја добиваа компаниите.